е ја. Е, нека велите, ништо не сум добил. Кој не доби ништо? Седи море овде, имат реклами, влезено на играчка. Вие така си мислите ние овде. Сигир па стално треба некој ќар финансиски да имаш од работите. Абе, работи таму, шо има врст. Сега остајте тоа, докај стигнавме минатата емисија. Ништо е, нека тераш пицата, па ќе продолжиме од негде. Иначе се поке колеги и пријатели од тоа време пишат: „Кај ти текнува? Како ги имаш до памтенови работи?“ Море глупостите сите ги памтам. Не памтам обични работи што се дешаваа за глупостите и да не се зегире. Оде се нацрта некако слика ги имам пред очи. Како видео 4K ги имам. Ама и со се во животот е така. Нема ги памтиш нормалните моменти што се да речам по секој дневник и ги памтиш тие вау моменти што ти се. Без разлика дали се убај или не убај, тие што ти застанваат, што ти се врежваат во мозокот, тие ќе останат. А бога ми имаш и многу вау убај моменти. Имаш и многу вау моменти што не ги очекуваш од луѓе таму. Ете пример, убај моменти беа дружбите. Кој што рековме минатата емисија, сместени бевме во еден хотел сите. Зати колку и да работиш денес, колку и да снимаш, колку шоу и да праиш, на крајот се враќате сите, мавате по еден туш, се освежувате, малци се собирате, се подружите, си направите мајтап чеши. Пошто никој од нас не очекуваше дека до толку ќе бидни работата, и сите бевме позитивно изненадени, возбудени, сите беа позитивни луѓе таму. Топ дружби паѓа. Па кизвај некој носеше гитара, кизвај гитара да ги свири. Ме ке пееме, ке се глупираме. Јас тогаш ни гитара свире, е на корд дали знае. Основен инструмент ми е клавир, ама клавир и сајзери никој не носи на такви работи. Гитарчето сегде го носи. И сите останати беа музички, да речиме, од еден стил дојдени. Та не од еден стил, ама сите слушаа слична музика, тука негде беа музички. Освен јас нормално. Нема бебате црна овца. Тоа е што ќе му пре. Имаше моменти кај што сите пеа нешто, ти појма нема шо пеат луѓето, ама ќе тропаш веќе се најдиш во муабето. Не суден тапанџија, ќе најдиш нешто дрво, некој плакар ово, оној ќе лупаш. Тешко на гостите други во хотело шо бе. Мајтап и глупости. Дури кога ни беше мачно, кога снимавме милион ствари во текот на денот, стално наоѓавме начин да си направиме они биде интересно. Ама такви бевме луѓе. Исто интересен момент беше после секоја гала вечер, пошто нели одма излегваа видеа по јутуби, по чуда, одма се пишеше на форуми, на твитери, на чуда. Се собиравме сите во една соба и си читавме шо имат напишано. Е, тоа беше да се газиш од смеење. И стално се како шо пеат луѓето, така си коментарите наредени. Пример, пеј Виктор и се само за Виктор се збор. После тоа пеј Мики, само за Мики се збор. Коментари. Ај шо е? И дај Боже да се некоја конструктивна критика, некогаш ретко и се годе. Претежно беше све напишано само за да се исмеја. Ама таква смеја ни беше насто чудо некој. Ова е бил вако. Она била таква. Шо е ова ко шпагети во фризурата? Онај кој ќе отвори уста, мислиш ке олапни телевизор. Абе не знајте море, за ова карикирам јас, шо се не се пишеше. И особено кога имаш мајтапчи во собата да додат уште нешто. Се пажа, бра. Нас ни беше супер. Имаше луѓе и шо се замараја. Ама оти брат пишат вака за мене. Шо му е на овие глуви се или какви се, а знаеш каков сум? Добро бе брат, смири се, уредуе, шо се нервира. Гледаш дека за сите пиша. Мене, пример, пепел ме направиа, шо има врска? Абе ти друго си, остај ти, оти за мене пиша. Демек јас овде шо има врска, не чинам се како ме сваѓаш. Оти за него пише. Шо нема брат, шо нема? Исто преубе моменти беа сите случајни средби со фанови. Кај да одевме негде, нешто се дешаваше, преубо. Ке заглавиш 2 сати со сликање. Па писма, па честитки, па мечиња, па чуда, е убајна. Имаше многу убај работа. Е, са нормално имаш и некој момент и жовеа така малце. Тоа не меѓу нас. Ние си бевме супер сите, одлична дружба има. Арно, ама таа пуста нерамномерност што ја спомнавме, што на некој му се движи работите многу убо, многу на брзина, на некој малце побавно. И имаше луѓе што сакаа да го контролираат тоа за да има муавет, ме сваѓаш. И тука нормално ќе опапа тој на кој му се движат работите тропобрзо. И така од нигде никаде имаше некои непотребни тензи, некои казнувања за џабе. Пример, ке ни рече во 10 сато тргаме за таму и таму, бидете спремни. Вие ојте сите спремни во 10 сато, чекате еден човек да се спреми 1 сат, ако не и појке некога. Оти така едноставно ги мрзи некои луѓе, буе гајле. И на крај кога ќе дојде за казнување, знаеш шо? Него казнуваме него, ај ќе казниме Виктор. Ќе му земеме картите, секако многу фано има во салата. Шо ќе казнуваме други, секако ништо нема реч. Оти таков е овој воспитан, почутва малце ме сваѓа. Ама на крај на дену и не ми менваше многу дали ќе ми дадат карти или нема, ми дадат оти нити сакав да делам карти, нити па беше битно, секако стварно беше фул салата. Сум ептен благодарен на сите тие што купувале карти, шо барале карти и шо праја се за да бидат таму за поддржат некој што не го познава. И секој киде, а моите беше малце терсене, пошто моите еднаш два пати дојдоа и да ти му велиш неам карти да ви дам. Али се наоѓаше марифети за тоа, не е страшно. Битно шо и да се десеше нешто, дај ќе казниме Виктор. А мама па ти не е проблем за него. Брсјак море, брсјак, знаете шо е брсјак? Шо сакаш, фрли му џабе. И на сите нас ни е јасно дека драмата продава. Арно, ма немаше драми кај нас, ние бевме сите супер меѓу себе. И сега шо да правиме, мора нека
некако да креираме драма некоја да продае малце да привлечи внимание, малце цело внимание беше во работата, уште да привлече. И така еден ден, ни Тубав, ни Цончев, не пуштија со стилистите, стилистките да си бараме алишта, се дотераме за следната гала и ни рекоја во 8.5 да бидите на рекорд. Одлично. Ние ко за смеја завршивме прилично брзо, одма ојдовме, најдовме алишта, обично се должеше та работа, ама овај пат човевме при собрани неколку пејачи и неколку стилисти, за ние едно време се дотеравме и ни остануше сад време просто. И седнавме на кафе. Идат луѓе се сликат, не мојме два збора да врзиме, човекот што треба не послужи нигде го нема. Ајде после 20 минути направивме нарачку, уште 20 минути му требаше ни идој си пијачките. И во 8:15 ми звони телефон. Кревам јас телефон и оттаму една од тие што беа задолжени за нас што не разносвае угор удолу почнува ми се дери. Кај сте вие, што е ова доцна ја? Еј, викам, чекај малце, нели се договоривме во 8:30 да сме таму? Како во 8:30? Јас смени време за во 8. Чекај малце, му викам, како смени време за во 8? Ние сме тука 4-5 души, прв пат слушаме за. Ама јас му јавив на тој и тој и на тој и тој. Добро, и нас некој ни кажа? Не знам. И па како може ако никој не ни кажа нас, ние да видиме криви? Немој ти на мене да ми кажуеш, тргајте одма. А буквално дур зборам на телефоно, келнеро ни ги носи сокчињата. И му викам, добро, само што ни ги дој со сокчињата, платјаме одма и идиме за 2 минути. Ама 2 минути одма. Е са, извини, мислам секоја почи. Ама да сгрешам нешто, да ми речиш во 8 треба сум там. Јас ти дојдам во 8:30 пошто сум пиел кафе, да ме казниш слободно. Значи јас од мене, јас ти давам изим, слободно казни. Ама ако ти си ми рекла во 8:30 и после тоа смениш времето и не ми кажи, извини, ма јас не сум крив. Нема потреба ми се дериш на телефон, така? Јави се, кажи ми се, смена времето, ќе станиме, ќе дојди. Буквално бев мене на минута пешки. Добро, плативме пијачките и ојдовме, шо ке прај? И одиме таму и са сите шо беа со мене влегват во комбето, збор не му вели ништо. Мене ми се врти, ми вели да знаеш дека те кажа, ова е запишано се и ќе бидиш казнен. Јас пак му викам, јас ништо не направив за да бидам казнен, али добро. Како шо рековме, казнувањето ништо ново во моја случај. Почна инат да ме фаќа, бе брат. Значи не може некој грешел, не грешел, правил шо сака, прави, па му оди мас работата, никој не го гиба, никој не го наква. Некој субиво од работа тука, сите работи му ги прави, се прави и цело време војна му е муабе. Сам јас никогаш сум немал против војна, не е проблем. Ама едноставно нема смисла, така? И не ис. Ојме другиот ден на проба. Фаноите веќе знаам многу убока и се одржава пробите. Самите настани, самите гала вечери, стално имаше фаној, стално беа тука. И се собираме за проба, никој не почнува ништо да мести. Аз викам, добро, веројатно овај ќе биде моментот што нели ми го најавија претходно. И тука ги собират фаноите, седат со нас, си прат муавет, никогаш не и пуштиле внатре, сика, море мајка. И не седнаа, не наредија таму. Ко по обичај стално имаше некоја камера негде пикната, се беше снимен. Да, тоа беше еден момент што заборев да го кажам. Кај да одевме, шо и да правевме, стално имаше некоја камера и некој микрофонче од некоја страна што снима. Па са ти види, до толку многу што дури и муабети што ги имавме правено во собите и беа во неколку наврати повторени, али ајде да не навлегваме до таму. Епте, многу е, многу далеку е таму. Можда ете нас ни се причинваше тоа, можда ете не се случи. И не собират, не седнуваат сите, и еден од луѓето што работеат таму, небитно, мислам сега сме сите супер, се е супер со сите, ама тогаш веројатно такви ни беа логи, пошто треба сватите една работа. Ова не е некој музички настан или музички надпревар. Ова се вика талент шоу, со акцент на зборот шоу. Значи за да гледат луѓе, ти треба му продаеш некакво шоу, пошто не џабе се вика шоу бизнис, не се вика музички бизнис. Нема ти бизнис со музиката. Бизнисот е да му даиш нешто интересно на луѓето да гледат, за да ти го дадат своето внимание. Што значи се што гледате на такви шоу е некакво сценарио, шоу во кое за да изгледа реално, само надпреварувачите не го знаат сценариото како треба би. Добро, се има шоу и кај што го знаат, ама тоа е веќе друга работа. Ние немавме појма што ќе се дешава, ама може да си предпостави. Мислам, не треба многу мозочни кели да имаш да сватиш колку е сато, така? И дојде брато таму што работеше и почна да ги пеј сите и ни вели мени на уште еден пејач да стани. И оди него му застанва в лице и му вели: "Ти не си човек?" Бла бла бла, немам појма, не се сеќавам точно што му рече, ама седи сега, после со тебе ќе се разбери. Иди брато кај мене. А тоа што се случи понатаму, ќе го направиме наредната епизода му. Седи море, почнав ја со тие сценаријата да учам, сваѓај. Кога дојди во најжустрото, лаваш крај на епизодата и почнуваш друга епизода со жустрото. Абе да се должи работата, да врти барата, ме сваѓај. Фала ви на вниманието. Имајте убав ден и не ја пропуштајте следната епизода, пошто таму ќе одговориме некои вековни прашања. И самио не знам колку пати во животот ми имат прашано за тие теми. Поздрав и убав ден.